Нова донација за Штипската болница. Апарати и медицинска опрема вредна 350.000 евра денес пристигнаа во клиничкиот центар. Електрични болнички кревети, хидроулични болнички кревети, душеци, амбулантски кревети, столови за преглед. Овие столови за преглед веднаш ќе бидат ставени и монтирани во новите невролошки амбуланти, каде се сместени апаратите ЕЕГ и ЕМГ, набавени од страна на Министерството за здравство. Донацијата е од невладината организација ХИКОДЕ, која се занимава исклучиво со обезбедување на хуманитарна помош за медицински установи и центри за лица со посебни потреби. Како организација, ние постоиме 10 години и досега имаме однесено над 49 камиони полни со помош во многу земји во Европа. Главно помагаме на болници, инвалидизирани лица и деца со посебни потреби. Ова е прва донација за Штипската болница годинава, а најверојатно нема да биде последна. Во текот на оваа година, до крајот, ќе има уште два транспорта, еден за клинички центар Штип, еден за клинички центар Струмица. Па така да се надеваме на долгорочна соработка. Ова е трети у Македонија, 4-5 у Косово, у Србија е донесено, у Албанија е донесено. И секој кој има, ние сме спремни да помагаме. Денешната донација е втора од истата организација на Штипската клиничка болница. Лани во февруари австрийците донираа неколку апарати и друга медицинска опрема.